Без реализација останаа сите можни трансфер варијанти кои македонскиот фудбалски бисер вчера речиси го однесоа во Интер или во Фиорентина, а наводно постоеше опција дури и за Дженова. Но очигледно немаше врвна екипа што ќе сака да ги задоволи нереалните апетити на Лотито и скапо да плати играч што за помалку од една година ќе може да го добие за без пари. Моја желба беше да си одам од Лацио. Не успев во тоа сигурно и со недоразбирање со председателот на Лацио. Он имаше некои своји идеи, а мои идеи сигурно дека последниот ден од преден рок се обидуваше по секоја цена да се остварат неговите желби, али јас стојам тврдо на мојот став и сакам да играм во поголем клуб од Лацио. Поради психолошката војна што ја наметна председателот на римскиот клуб, Пандев веќе расчистил со Лацио, сметаот и таму нема иднина за него, што значи подготвен е наредните 4 или 9 месеци да ги жртвува седејќи и на трибините, очекувајќи го моментот кога ќе може да замине без одштета. Последните 2 години имав многу проблеми и притисок од негова страна за продолжување на договорот, али не дојде до тоа. Ќе го одработам договорот со Лацио и мислам дека следното лето за моите иднина ќе одлучам само јас и никој друг. По налог на Лотито, Пандев сезонава не е во плановите на тренерот Балардини и како дисидент тренира одделно од екипата. Лацио има максимални 6 бода по двете кола, но председателот кој до пред некое време се крстеше во Пандев, како да не е свесен дека одличната низа нема вечно да трае. Заборава изгледа дека кога Лацио губи, тоа обично го прави во многу подолги серии отколку кога победува. Да не треба тогаш само Пандев да го спасува.